Јас сакам да ви порачам дека јас, како Тони Михајловски, актер, човек, македонец, сум спремен да направам се за да ја одбранам својата земја. Не дај Боже и за она најлошото. Но ви уверувам, најмоќен ќе бидам на 11 декември. И нема бегање овој пат. Нема оправдувања. Нема никакво алиби да дојде во предвид, бидејќи на 11 декември со нашиот глас ќе ги решиме и ќе им кажеме дека оваа земја, Македонија, да, ја наследивме од нашите дедовци, ама секако им ја должиме на оние кои што доаѓаат после нас. Јас сакам моите деца и нивните деца, моите внуци, да се раѓаат како македонци и да живеат во независна република Македонија. Македонскиот народ никогаш не бил постплотен. И затоа викаме ние сега пенкалото е главното оружје. После сите овие работи кои ги направија на Македонија, во овие две години ја вратија назад, значи после сите тие работи сега предлагаат двојазична федерализација, а знаеме која им е главната цел. Главната цел е да се смени името на Република Македонија. И затоа, ако сакаме, бидејќи штом ќе се смени името, се менува идентитетот, да е нормално, а гледаме дека човекот во цел свет работи да се смени идентитетот на нациите, за да може да има марионетски влади кои лесно ќе се управуваат. И затоа следните избори не треба да бидат избори, треба да бидат референдум. Референдум за името на Република Македонија и референдум за компактноста, односно една држава или унитарна држава или федерализација.